Го пречекуваме и вториот наш гостен из Кратака од Национална универзитетската библиотека на Свети Климент Охридски Скопје 80 години. Добро утро и добре ни дојдовте. Имаме повод за разговор. Да, добро утро за биле директорот, така, Јовица Никчевски. Ви благодарам што одвоивте време за нас. 80 години од постоењето на библиотеката, но колку што разбрав, дури повеќе од 80 години. Мислев да се вратиме за самиот почеток на далечната 1944 година, но предпоставувам дека треба и пред неа како започна се. Така. Ви благодарам на интересот. Оваа година Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Скопје слави голем јубилеј, 80 години од историската од донесување на историската заповед за именување на првиот директор во Слободна Македонија. Значи, на 23 ноември имаме донесено заповед професорот Епаминонда Попандонов, кој бил дел од президиумот на АСНОМ, во тоа време повереник за народна просвета, донел заповед број 20, со која се именува Георги Шоп Трајанов, професор доктор, за прв директор на Народната тогаш библиотека на Македонија. Библиотеката и предходно постојала, значи не е основана, формирана 44-та, тоа се гледа и во нашиот фонд, кој што датира и од 41-та, од 37-та, значи ние имаме литература многу порано од 44-та. Но не постоела, да. Веднаш да расчистиме, не постоела на местото так. Каде што е денес. Малку так. Си има шетано да. По Скопје, така? Така, малце си има шетано. Библиотеката... Во тоа време имало народни читалишта, библиотеки и потоа се донело, нормално АСНОМ, кога веќе ја воспоставува државотворноста во 44-та година, поверениците увиделе дека ние имаме потреба да се заштити тоа културно наследство, тие книги кои што ги има Македонија. Со таа цел се формира и Народната библиотека во тоа време, со цел да се заштити културното наследство. Првично се формира на просторот на историско-филолошкиот факултет, Кој што бил на сегашното МАНУ, кај што е. Во близината на сегашната библиотека, поточно на дел од МАНУ, поблиску до Кеот на Вардар. Таму се формира и го наследува фондот на историско-филолошкиот факултет, на градската библиотека од тоа време, и го наследува фондот на Скопското научно друштво во тоа време. И така започнува една ера скромна на библиотекарство во Македонија. А какви биле условите за чување во тоа време? Се знаеме денес какви треба да бидат, ама тогаш не знам колку се внимавало. Знаете како е, нашите поранешни колеги, библиотекари, колективот на библиотеката биле многу вредни. Иако немале соодветни услови, они самоуки биле, самоуки, така? Точно, меѓутоа библиотеката од секогаш уживала некаков углед од тој аспект, бидејќи вие го имате делегирано Георги Шоп Трајанов, професор доктор, првиот доктор на науки од Македонија да води таква институција. Држале обуки и Полежановски, држал обука, значи тоа биле еминентни имиња. Потоа, после Шоп Трајанов следел Чучков, следел Епаминонда Попандонов за директор, за Фировски, тоа биле сето асномци. Значи, тогашната власт придавала огромно значење на библиотеката. Условите не биле соодветни, нормално биле соодветни за тогашните времиски услови. Да, од денешен гледен аспект, од денешен гледен аспект, нормално. Да. Така. Меѓутоа, стварно, благодарение на колективот, тој повеќе вековен фонд преживеал војни, преживеал земјотрес, преживеал поплава, така да, благодарение на пожертвуваноста, ние се уште го имаме кај нас. Но, да. Колку што разбрав, во земјотресот баја ги настрадала да. И библиотеката и фондот, да. Така? Во земјотресот, 63-та година, има настрадано зградата и голем дел од фондот има настрадано. Тоа што е останато е санирано, превенирано и однесено по разни привремени објекти кои што се направени. Ние доскоро имавме привремен објект на Природно-математичкиот факултет, хангар имавме, кај што беа складирани дел од нашиот фонд. Во Даут Пашиниот Амам, така да на многу места. Меѓутоа, потребата за нова наменска зграда уште пред земјотресот излегува. Уште во 61-та година излегува потреба дека мора да се направи нова наменска зграда за библиотеката. Земјотресот, всушност, са, да не звучи лошо, само ја забрзува целата работа, дека мора да се направи нова. Своевидна услуга. Своевидна услуга, начин. Голем дел од фондот е оштетен. Тие што се ретки и вредни книги се зачувани. Во голем дел се зачувани, реставирани и се уште ги имаме кај нас. А поплавата, со оглед на тоа што не е толку било близко до Вардар, знаеме дека Вардар се излеал, така? И во поплавата има голем дел од фондот настрадан.
Голем дел, бидејќи фондот во тоа време, согласно тие услови што ги имале, така и бил складиран. Не бил соодветно складиран. Да. И сега, новата зграда е точно од кога? Да. Новата зграда, наменска зграда, е направен, почната со изработка во 1968 година, посебно на 18. октомври 1968 година, започната со изградба, пуштена е во употреба во 1972 година. Аха. Да. Потоа тоа е првата наменска зграда, сега имаме веќе и втора наменска зграда, пуштена во 2009 година, која што представува дигитална виртуелна библиотека на Македонија. Се екипираме. Ова сега сето ова што ми го наведувате, да, гледаме и материјали од самото свечено одбележување, да речеме, на овој роден ден. Така. Но меѓу другото, прво имало и постхумно награда била доделена на првиот директор, така? Така. А освен тоа имало, ви го нарекувате видеозапис, но со оглед на тоа што е 40 минути, не повеќе би рекла документарец, така, вистински така, за библиотеката, и ова се сушност факти што ги има и таму наведено, така? Така? Да, видете, ние во прославата на јубилеот, една сакав да ви кажам, ова е прв пат да се слави овој јубилеј. 80 години библиотеката не нашла начин да го одбележи именувањето на... Не ли малко срамота тоа? Да, за срамота. Затоа што билите во почетоците, да, повеќе се почитувала оваа дејност и оваа институција од колку што вие 80 години. Епа, видете сега, ако некој сметал дека треба на таа институција да биде директор Шоп Трајанов, Чучков, Епаминонда, Зафировски, тоа се луѓе што биле во президиумот на АСНО. Замислете каква вредност давале на библиотеката. И ние сето тоа низ годините некако сме го трнале на страна и сме го заборавили. 23 ноември ниту еднаш не беше обележен кај нас. Ова е прв пат после 80 години ние да го одбележуваме 23 ноември. И мораше ние, значи, чувствувавме должност, јас чувствував должност како директор, да се заблагодарам на семејството на Шоп Трајанов за целата негова заложба, за тоа културно наследство што е останато така како што го имаме сега во моментот. Денес, еве 80 години подоцна, важи за една комплексна институција, така можеме да кажеме. Не е со секоја почет кон малите библиотеки, но не е мало библиотечка каде што е, со која што е лесно да се управува. Како функционира, на кој принцип? Видете, нашата библиотека, покрај тоа што е национална библиотека на Република Македонија, една и единствена, е и матична библиотека, односно библиотека задолжена за субординација и координација на останатите библиотеки во целата Македонија. Матичноста се одгледува кај нас и во организација на курсеви, спроведување на разни обуки за библиотекарство. Ние, кај нас во библиотеката е исто и КОБИС центарот на Македонија, односно ние сме задолжени за координација на КОБИС системот за целата Македонија. Така да, од кај нас произлегува целата субординација за сите останати библиотеки. Ние имаме супер соработка. Што ја прави уште посложена. Да, точно, точно. Да. Зашто примарна цел на нашата библиотека е национална. Значи, ние сме национална и универзитетска. Тоа некаде во светот се две различни библиотеки. Да, имате вие и други универзитетски библиотеки во Македонија. Пример, вие Битолската, Штипската, исто се е универзитетски. Национална е една. Тоа е НУП Свети Климент Охридски од Скопје. И примарна задача на национална библиотека е заштита на културното наследство кое што го поседува. Од таа причина ние имаме и лабораторија за конзервација и реставрација. Да. Од таа причина се спроведува и дигитализацијата, која што е основна заштита на еден фонд, се дигитализира, за да може вие да го добиете во дигитална копија. Се со цел да остане заштитен под соодветни услови, да не се користи во оригинална форма. Да не го допираме, сите, точно, бидејќи имаме материјали кои што се од 13. и 14. век. Пред да преминеме што имаме, сакам бројката. Преголема е, за да ја изговорам, сакам вам да ви го оставам тоа. Со колка број на примероци располагате? Библиотеката во моментов располага со над 3 милиони библиотечни единици. Јас прво си реков да не е грешка, над 3 милиони. Да. Над 3 милиони. Дел од тој фонд е прогласено културно наследство, дури имаме од исклучително културно наследство, што е на некој начин прва категорија на културно наследство. За државата имаме словенски ракописи, ориентални збирки, карти, збирките ни се во неколку, имаме неколку збирки во библиотеката, ретки ракописи, така да сето тоа е малтене прогласено
културно наследство и од интерес за државата, идентитетот за еден народ. Сега може би малку вака тешко ќе биде да се одговори на ово прашање, но и да речеме со кои оригинали или уникати сте најгорди што ги поседувате? Па, видете, ние имаме пред се со словенските ракописи. Значи имаме словенски ракописи. Тие словенски ракописи, може слободно да се пофалам, дека беа на изложба во Ватикан, беа на изложба во Брисел, значи и таму беа фасцинирани кога стигнаа. Тоа е еден културолошки идентитет на еден народ. Тоа е нешто што е, што е најстаро. Имаме и други ориентални ракописи, стари карти, глобуси, така да не е само книгата вака општо земено кај нас. Имаме музички партитури, легати, легатот на Гајдов, имаме кај нас, имаме разновиден фонд. Уау, не знаеме точно што се има таму. Но имате и литература, и материјали, е така да ги наречеме, и од целиот свет, така? Да. Буквално целиот свет? Буквално целиот свет, точно. Ние, всушност, нашиот фонд по неколку основи се добива во библиотеката. Прва главна основа, како ние го добиваме фондот, е задолжителниот примерок. Задолжителен примерок е, согласно законот моментално за издавачка дејност, секој што печати во Македонија доставува 5 примероци во Националната универзитетска библиотека на Македонија. Е, сега, за да ви биде појасно, од тие 5 примероци, 3 остануваат во НУП, еден оди за Штип и еден оди во Битола, зашто и тие се депонентни библиотеки. Тоа се архивски примероци кои што остануваат во архива и не се даваат за користење. Во НУП, 2 од тие 3 примерока остануваат, едниот е оригинал за користење, другиот останува дупликат. Архивскиот останува трајно зачуван во библиотеката. Тоа е едната од ставките како НУП се добива, се стекнува со својот фонд. Потоа, втората ставка ни е меѓународна размена. Ние испраќаме книги до другите библиотеки и библиотеките до нас, од целиот свет зборам. Трета ставка ни е подарок, четврта ставка ни е купување. Се формира одбор, тој одбор проценува што е битно, одбор за набавка, дава предлог и се набавува таа литература, тие книги, публикации, списанија, што и да е, што се од интерес на корисниците за тоа што имаме поварување, што не стигнало како задолжителен примерок во библиотеката. Инаку, првичната одлука за задолжителен примерок е исто астномска одлука, значи на 18 јануари 1945 година има донесена одлука во која што вика се што се литографира, копира на територија во Македонија треба во 3 примерока бесплатно да се донесе во Народната библиотека во тоа време. Така да, значи, ние само ја продолжуваме на традиција. Како аманет, на некој начин. Овде многу пластично го објаснивте, ни се разјасни, но сега, што се случува со сите тие примероци кои што се таму, еве, со новите што ќе дојат, како ги класифицирате, како ги поделувате, организирате, еве, да речеме? Така, да, видете, кај нас кога ќе дојде, првично тоа се прави еден библиографски опис. Сега, накратко, јас вака не сум библиотекар, меѓутоа, тоа се внесува еден опис во КОБИС системот, автор, наслов, година на издавање, број на примероци, така, тоа е некоја... Сето тоа компјутерски сега се прави, претпоставувам, да. И вие веднаш, кога ќе влезете во КОБИС МК, имате информација дали книгата е веќе публикацијата стигната во Националната библиотека. И до каде е таа? Дали е во подготовка, дали е ставена веќе на обработка? Откако ќе се прими, оди кај нас на обработка. Значи, секоја книга содржински, формално и технички се обработува од страна на колегите библиотекари. Затоа, за секоја намена нас не е потребен соодветен библиотекар. Ако имате публикација од правен аспект, таа публикација мора да разгледа библиотекар со правно образование. И слично. Откако ќе се обработи, потоа се подпечатува, добива соодветна сигнатура, значи соодветен број по кој ние потоа ја наоѓаме, на кое место е ставена во магазинот, за да може да издадеме на користење. И се става во магазинот, за да може да користат нашите корисници. Предпоставам дека нема студент, односно вистински студент, бидејќи ги има секакви, кој што не е посетил оваа библиотека, но може би не е толку општо познато дека ова не е само за студенти. Така. Дали било кој, секој еден, може да стане член на оваа библиотека? Согласно нашиот правилник за услуги и нивно користење на библиотеката,
Секој лице со навршени 16 години може да биде член на Народната библиотека, на Националната библиотека. Кај нас фондот не се изнесува надвор од библиотеката, исклучиво се користи во просториите на библиотеката. Имаме опремени читални, посебно за оној дел што ни е фонд културно наследство, значи тие посебни фондови, се користат во посебна читална која што е под мониторинг, со асистенција на наш колега заложен од таа збирка, и имаме ново различни видови, различни профили на корисници. Најмногобројни не се студентите. Значи тоа се стандард корисници, меѓутоа имаме и голем дел на научни истражувачи, многу професори. Па можам да кажам сите, скоро сите магистерски, докторски дисертации и трудови што се спремаат кај нас доаѓаат тука на истражување, зашто ние сме неисцрпна ризница на, на истражување и на знаење. Да. Нашата статистика покажува дека ние сега во моментов се движиме по некоја бројка помеѓу 40 и 50 илјади корисници годишно. Да. Тоа не е нешто фрапантна и голема бројка за нас, сме стигали до 120 илјади. Во време кога библиотеката имала свој пик, стигала и до 120 илјади годишно. Добро, следно прашање, кога бил пикот? Пикот бил 90-тите. 90-тите. Се има некое логично објаснување зошто е така да речеме варира читаноста низ минатото? Да, видете, јас ќе видам реален во однос на тоа, има многу критериуми кои што влијаат на сето тоа. Прво сега е нормално достапноста на електронските уреди, таму имате скоро се. Второ, короната не измести многу и не ги трне и тие корисници што ни беа. И трето, за жал, досегашната долгогодишна не грижа за библиотеката, нашите услови. Сега ние се трудиме да ги подобриме, меѓутоа тоа се факти. Значи, ако имате вие добри услови, ќе имате и доволно корисници. Кај нас условите неколку години уназад не беа соодветни, корисниците се жалеа на сето тоа. Ние често бевме мета на медиуми, мислам мета оправдана. Така да треба и во тој дел да се размислува, да се подобрат условите. За среќа, дуваат нови ветришта и има убави вести, добивте ветување, буквално ветување од Министерството за култура, дека од до година ќе започнете со реновирање, санација, реконструкција, така, што точно ќе се преземе? Библиотеката мора во целост да се реновира. Тоа е веќе и влезено во програмата на владата за 2024-2028. Тоа опфаќа 2025-та, баш тоа и разговаравме со премиерот и со министерот. Значи, да се среди кровот, комплетно реновирање на кровот, комплетно реновирање на плафонот. Инако е погубно за сите премиерот си тоа. Замислете ли, чуваме библиотечен материјал, културно наследство, од озгора ви тече вода од кровот. Мислам, нема можност сето тоа да се среди и да се санира, поинако ако имате вода од озгора. Така да, следнава година се надевам дека ќе го реализираме тоа. Тој проект, значи санација комплетна на кровот, комплетна на плафонот. Имаме елементарни работи кои што треба да ги средиме од аспект на лифтови, од аспект на грејење и ладење во новата зграда. Така да најавуваме малце повеќе инвестиции во библиотеката. И фасадата комплетна. Фасадата надвор, да. Бидејќи нашиот објект е прогласено културно наследство и самиот објект не се само книги. Епа да се грижиме за него тоа. Треба да се грижиме за него и ние него само ќе го реставрираме и ќе го донесеме во една автентична состојба каква што бил. Јас би сакал уште збор два да, за мултимедијалната читална која што се планира. Тоа е каква ќе биде тоа? Тоа е замисла на мојот колектив и на мене. Планираме да одговориме на новите модерни предизвици, односно на побарувањата на нашите корисници. Планираме во новата зграда да направиме една поголема мултимедијална читална, која што ќе има слободен достап електронски уреди, зборам за компјутери, лаптопови слободни, слободен материјал на достап од аспект на и место за групно учење. Тоа е нешто што кај нас во библиотеката во моментот фали. Студентите доаѓаат и мора тишина да е. Така, а сега за групно учење смеа да... Така, тоа не е намената. Во таа мултимедијална читална малце ќе ги смениме параметрите на библиотека. Ќе оставиме една читална кај што ќе биде тишина, меѓутоа ова ќе биде малце пораздвижено, малце нешто помодерно, полежерно, кај што ќе може да земете и кафе и книга да читате во исто време. Да. Добро, за самиот крај да ве прашам, бидејќи секој еден директор сака да остави некој свој печат. Ете, вашиот, кој ќе биде? Што вие ќе сакате да биде запаметени? Па, јас би сакал само да го вратам сеот на НУП. Значи, НУП има
големо место во нашето општество, меѓутоа низ годините толку сме деградирани и девалвирани, мислам дека ние треба, моја замисла е првично да дојдам на една позитивна нула. Значи, ако успеам да го стигнам тоа, а ќе успеам благодарение на колективот, не на сам, човек сам не може да успее. Да, благодарение на мојот колегиум така и колектив, јас мислам дека ние ќе го вратиме сјајот на НУП и ќе ја донесеме во времето на 90-тите, кога цветала. Да. Многу ви благодарам и посакувам и покрај ова, ви посакувам и многу читатели и многу членови. Така. Ви благодарам и на вас. Слободанка. Па на начинот на кој што зборува, навистина се забележува она желба колку ја имате сето ова замисла да дојде до една убава реализација и јас тоа го посакувам. Благодарам. Благодарам исто.